Dobro večer, dragi naši gledači, ki priznajte, da po nikogaš hrabrosta na vistina se isplati, kako što ostao se biše ovo slučajot na našata natpreorovačka Silvana, koja što rizikuvaše do kraj i se otide včera so 70.000 dinar. Svi kaj česti za ne, ja se nadam da kao slične igre ili ušte pubava, ima može bi večerva so večerašno natpreorovačno, da vidimo ko će igra. Penzioner, odkada bi se penzioniraš? Se penzionirao od Železara. A, tak. Dobro. Aj, najprej, dobro večer, dobro jedan. Dobro večer. Da li si dobar? Pa da rečem. Zašto si delo? Zašto da rečem? Pa tako, nekako treba imam. Imaš treba? Koji bi rekao vas, izgleda kako ima treba? Kako ne, imam. Od, na skala od 1 do 10, kolikava je tremata? 15. 7. A zašto ima baka tremađa? Si generalno u životu ti pa si? Pa da, se, odmah početak, tako je. Dobro, dika se televizijski kameri ovo prašanje ili generalno si tremađija? Vuzbuden sam onaka, da. E pa dobro, to je samo ta vuzbuda ne bude mnogo visoka za da ti priče vo igrata. E pa će vidim se. Inako treba da ima adrenalin. Da, da. Tako je, zašto si to vaš u našoj otkvi? Sajde, kažu se. To je dan sam paravin da si isprobam sreća. Storo da ve zapoznam, da te zapoznam tebe. Drago mi je. I treto da se družim ovako sa prijatelje, da steknam nekoj novi poznanstva i tako. Така, супер. Значи сега да ќе тоа ќе го видиме сега во текот на вечерта. Со мене се запозна, а Бога ми запозна и бајаги другари, така што сите три работи причини поради кои што си тука ќе бидат исполнети, така? Точно, точно. Имаме ли начини игра како ќе играме? Немам некоја шема. Немам некој начин, така, од среќа. А кога бага кога си под трима, што ти помага? Некоја ракијичка, веројатно. Не, па со ракијата и скаран сам. Значи, пиво и вино само пијам. Само пиво да. И вино. Добро. А, меѓутоа имаш тука ти подршка која што претпоставам дека ќе ти помогне да не си толку тука се, да. Толку растреперен и да сам немаш толку треба. Подршка. Подршка. Ајде, кој е со тебе? Еве, нека се представат. Ајде, дамата. Јас сум Викторија, помалата ќерка на Светозар. Иначе студент на магистерски студии показано право. Показано право. Да. Секоја чест. Викторија, кој е до тебе? Јас сум Трајко, јас сум зет за постарата ќерка. А така, колку ќерки имаш? Три? Две. А две, дека рече помалата. А добро, две. Не, деме го три сеа кој ќе. Да, е птер. Добро, значи помалата ќерка и зетот за постарата ќерка е тука. Жена ти кај? Жената чува внуци. Добро, оправдано. Да. Е тоа тоа прифаќам. Чување на внуци прифаќам, ама работни обврски не, бидејќи секој може да се смени. Да, може, да. Така ли е? Добро, Светозар, во ред. Шема Мајлија? Нема. Ништо. Добро, само подршка. Да. Што вика турците од тјутуре. Од тјутуре, така ќе ги тресеме бројките, да. Но добро ќе видиме. Некој пат некој така има среќа, некој пат не баш, но затоа потоа. 1.250.135.020.000 се, да речам, тие суми кои што би било добро да ти останат во игра. Да. Особено ние трите невисоки. Отвораш сини суми, ако отвориш три поред, добро знаеш, низа од три, ти носат 3.000 денари. До сега во две емисии изминати, двајца да надпреварувачи земаа по 3.000 денари, се надам дека ти ќе бидеш третиот. И што сакам друго да кажам, дека твојата 20 единица ја продаваш на банкарот тогаш кога ти ќе бидеш подготвен. Дали си подготвен за твојата? Подготвен сум. Ако е така, а тремата малце се симнали? Па, сега ќе видиме. Сега имаме джингл, па муабет и ќе биде супер. Светозар Марковски од Скопје игра неговата игра во Сели нешто почуваме токму сега. Светозар, шема нема, Мајлија нема, ама идеја има како ќе почне, така? Како? Ќе почнем со број 10, со Антонио. Со Антонио ќе почнеш кутија број 10. Антонио, отвори ни сино. И не. Бајаги е високо, но среќа. 250.000 и милион се во игра. Нека не те секира, предходните две емисии, 20 дан преварувачи, што во првата рунда отворија многу високи суми, што значи дека не си единствениот, но се надам дека тука ќе заврши со овие високи суми. Одиме со нешто сега. Се надевам, да. Со број 11. Со Марика. Продолжуваш, значи, во тој, тоа се твоите комшии, фактички, до тебе. Да. Од први, од втори ти се овие. Ти си на приземје. Марија отвори кутијата. Марика, се извинувам, отвори кутијата. И домашни комши. Така? Така е, браво, е. Твојата комшијка ти отвори 500 динари. Сега ќе идам со број 2, Ангелина.
Продолжуваме со... Ја прескокнуваме Снежа, зошто? Па некако опасна е. Опасна? И отвараше големи суми. Да, добро. Значи, заради тоа ја оставаме Снежа, но ја отвораме Ангелина со број 2. Енджи? Отвори. Така е, браво! Две во низ. Имаме отворено... Ај, четворката дека е опасна, да видиме. Ќе... Пак ќе да. Се вратиш? Се вратиш да видиме, да. Добро, значи отворивме две сини. Ако биде ова трето сино, добиваме 3000 денари, Снежа, отвори кутијата. Ајде, Снежа, сино. Рече, жената, ми рече. Тоа е, да, ми рече. Што ти рече, жената? Че 100% вика милионот кај мене, баш викам, че да видим. Како кај тебе, кај неа? Кај неа, да, ми рече. Тој не зниот роден ден, ли што е? Не е роден ден, вика, она отвараше високе и вика сега сигурно милионот ќе кај мене. Имаше 250.000 и 100. Снежа ти го кажала, тоа е па да знати твојата супруга дека ти рекла. Не, не, не. Во ред, Снежа ти рече дека сигурно има високо. И ти сега фино лепо ја прескокна. Супер ја прескокна. И пак се врати. Зошто? Е па сега така. Ме терало нешто. Бидна. Не само што не отворивме трета сина, туку го отворивме милионот, имаме 250.000, играме за него, за нив, нив да не го отвориме, отвораш уште една кутија. Ќе отворам сега деветката. Да го изчистам тој реп. И завршуваме со број 9, Бети. И овде е релативно високо, но сеќа не највисоко. Едноставно знаеш дека нема овде правила кое каде се наоѓа, но мене ми е само жала, знам дека и на твојот зети на скирка ти дека успеа да ја прескокнеш веќе еднаш и па и се врати. Зошто? Мислевте ли дека греши кога се врати или не овде никакво чувство односно? Па да, мислам дека сгреши. Нели? Требаше да изреагираш, Вики. Да. Ја колку што сум гледал вака неделя баш сериски поред, ама вика мајле интересно, може ќе има среќа, ама така нема овде правила, драг мој Трајко. Какви правила, какви редови, какви бакрачи. Нема ништо. Ништо тоа нема. Овде е само некоја добра интуиција и среќа да имаш горе-долу. И така што во овој случај имаше среќа, ама не ја послуша. Не, па се, тоа е. Секогаш така, кога не си ме послушувала интуицијата, сум правила големи грешки. И тоа да прва, одмај ми пуха. Да знаеш. Не, не, ама ти сакаш четворката да ја прескокнеш. Добра ти вечер, банкару. Повторно имаш среќа, а што друго да кажам? Вели, да, точно, фина забилешка, вели, добиваат некој по 3000, но милионот уште во првата рунда е отворен. Во сите три емисии од новава сезона, да знаеш. За жал. И затоа почетокот е неславен, со само 2000 денари, па кажи дали не важи. Не важи понудата. Одиме понатаму. Не важи понудата, жалам особено што имавме шанса да го сочуваме милионот. Не го сочувавме, имаме 250.000, може би се во твојата 20 единица, ако не се да не ги отвориш сега. Одиме со три нови кутии во втората рунда. Број 8. Кристина. Кристина. Отвори ја кутијата. Така, еве сино. Ајде сега да навиваме за сина рунда, дечки, да земе 3000 денари плюс. Три сини. Поред. Број 7. Љупчо. Кутија. Чекај, Љупчо, полека, полека, полека. Така е. Сега може. Да видиме. Добро, нема сина рунда, но има ниско црвено. И ајде уште една сина. Број 20. Славче. Дај Боже, Славче. Да ни отвориш сино, нема да ни донесе овај 3000 денари, но барем ќе имаме 250.000 игра. Со среќа. Ајд. И така е. 250 денари отворивме, ги очувавме двете што останаа највисоки, фала му на Бога, но штета е што милионот, иако еднаш го прескокна, пак му се врати и многу сгреши. Добро, како и да е, имаме една убава сума со која што може да си игра до крај за убави пари. Може би сека и тебе, има ли 20 единица во некоја значење нешто? Нема никакво. И учествуваат ли они двајца во твојата игра? Абе, на некој игра? Абе, на некој...